Познатиот моден бренд Елена Лука во неделата со гламурозен моден настан го означи почетокот на работа на својот најнов изложбено-продажен салон во Тетово, заокружувајќи ја исклучително успешната 2023 година и најавувајќи нови успешни почетоци за претстојната 2024 година. Новиот ексклузивен салон на Елена Лука е сместен на првиот кат на тетовскиот Ремол и се простира на 400 метри квадратни, а уникатните дизајнерски парчиња кои го носат неповторливиот израз на Елена Лука, сместени во луксузниот ентериер на салонот, кој им парира на највисоките светски стандарди, на Тетово му ја донесоа неговата нова, најексклузивна модна локација. На многобројните гости, пријатели, поддржувачи и клиенти на Елена Лука кои дојдоа на свеченото отварање, брендот им приреди незаборавен моден спектакл, на кој се славеа убавината, гламурот и уметноста на модниот дизајн, односно сите квалитети по кои е познат овој моден бренд, популарен низ целиот Балкан. Модната сказна на Елена Лука започна со нежните звуци на харфата во изведба на харфистката Мерсиха Шукри, која беше облечена во елегантен Елена Лука фустан. За потоа да продолжи со моден перформанс на кој публиката можеше да им се восхитува на уникатните креации со потписот на Елена Лука. После модното шоу следуваше и свечено отворање на салонот, на кое присутните гости не го криеа своето воодушевување, предизвикано од ексклузивноста и уникатноста на просторот, во кој влюбениците на модниот бренд Елена Лука ќе можат да ги најдат своите омилени креации. Покрај Скопје и Струмица, модниот бренд Елена Лука одлучи третата дестинација да биде Тетово, каде што се отвара ексклузивен, голем моден салон. Што значи ова за Елена Лука? Честа е голема Елена Лука да биде во Тетово. И баш многу луѓе ме прашуваат зошто Елена Лука во Тетово? Па викам затоа што Тетово ја сака Елена Лука. Реално работиме со години со тетовчани и на нивно големо барање и на наша желба, еве, конечно се реализира тој сон моден и официјално сме во овој преубав град Тетово. Имаме многу клиенти, соработуваме со години со нив, многу пријатели, блиски луѓе на брендот. Реално тетовчани се луѓе со многу истечен вкус за мода, многу големи естети и навистина е сериозна провокација за Елена Лука да работи на едно такво поднебје. Очекувам многу нови соработки, пријателства и сето тоа затоа што едноставно тетовчани ја разбираат работата на Елена Лука. Освен што салонот одишува со една посебна елеганција, со една посебна убавина, секако нуди ексклузивни модни парчиња со потписот на Елена Лука, која што ја носат она уникатна нота која што брендот успеа да ја изгради низ минативе години. Што сѐ ќе може да видат посетителите кога се во прашање креациите кои што ги има во салонот во Тетово? Елена Лука работи повеќе модни линии, веќе нашите пријатели, соработници го знаат тоа. И овдека во Тетово концептот е добро познат. Само ќе го пренесеме и овде нашиот дух, нашиот концепт на работење, нашите правила на создавање, би рекла, нашата уметност, затоа што и модата е еден вид на уметност. И ќе ги имаме сите тие линии кои што ги работиме паралелно, значи луксузни халини, сега имаме и во последната колекција околу 100 нови парчиња на луксузни халини. Работиме програм на венчаници, добро познат на сите кои што работат со нас. Готови парчиња, веднаш изработени за носење, меѓутоа и работиме кастам по нарачка, ексклузивни креации, наменети за нашите следбеници на модата. Воедно работиме и, да кажеме, покомерцијална облека, меѓутоа со печат на луксуз, секогаш доза на некоја естетика која што Елена Лука ја носи сама во себе како моден бренд. И тоа се тие кои што ги работиме, практично една комплексна мода која што и во Тетово ќе биде видена и на овој ексклузивен простор кој што го имаме овде во Тетово ќе може да бидат представени сите наши нови модни парчиња од последната колекција и клиентите отворено ќе може да бидат и да бидеме достапни за да може да ја гледаат нашата работа. Елена Лука се етаблираше како најпознат моден бренд на Балканот. Со овој ексклузивен салон во Тетово се чини дека е чекор поблиску и до пазарот во Косово и Албанија. Реално да, значи ние секако работиме со клиенти од Косово и од Албанија и од Србија и од Бугарија, од секаде. Тоест работиме со секој кој што го зборува единствениот јазик, јазикот на модата, и тогаш си имаме одлична комуникација, создаваме парчиња за тие луѓе, поготово луѓе кои што ја разбираат модата, сакаат детали, разработки, квалитетни материјали. И нормално дека сме поблиску и до тој пазар, меѓутоа не е новина дека ние работиме со тие пазари, така да само можеби стануваме попрактични со овој наш функционален салон, меѓутоа високо луксузен, со луксузни парчиња, едноставно да покажеме уште дел од ова што го работиме на нашите клиенти и на сите тие нови кои што ќе дојдат во иднина. Со спектакуларната модна ревија и со отварањето на овој ексклузивен салон во Ремол во Тетово, заокружувате една исклучително успешна година. Што се вашите планови и желби за следната 2024? 2024 година, нормално, редовни се модните ревии, ќе имаме уште една колекција пролет, лето, после ќе имаме есен, зима, нормално ќе ги следиме сезоните. Тоа ние вообичаено го работиме секоја година и освен тие такви некои колекции редовни сезонски, имаме и дополнителни проекти кои што можеби понатаму ќе ви ги откријам. Се работи за еден исклучителен проект со посебна намена, изработка на специјализирани парчиња, ќе ви известиме дополнително и тоа ни е во програмот. И нормално, тековно си твориме со нашите клиенти, мораме да им бидеме достапни 24/7 со нашите сервиси и услуги на мојот дизајнерски тим и на сите тие што работат со мене, кои што помогнале да се реализира визијата на Елена Лука. Така да ќе работиме. Фул е 2024 зацртана. Елена, екипата на телевизија Алфа уште еднаш упатува честитки, посакува среќно и бериќетно работење на салонот во Тетово и успешна реализација на сите желби и за годината која што следува. Ви благодарам на сите, ви ја честитам новата година и што да кажам, творете, креирајте, бидете успешни како и досега. Вие сте една наша голема инспирација, сите ваши следачи и вие како една креативна телевизија. Твориме за вас, создаваме и да бидеме на линија. Одиме понатаму. Благодарам.